Драги мои, сите блиски, сите драги, добро ни дојдовте. Веста за оваа наша иницијатива, која ние ја споделивме на социјалните мрежи, најде на огромен и позитивен фидбек од сите кои ја видоа и прочитаа веста. Со што само ни се зголеми и среќата и возбудата, кој е онака е до плафон. Секој збор, вашето присуство денес овде со нас, за нас, децата насени, драги за Давидкови, е голема чест и потврда дека на сите ни требаат вакви позитивни идеи и убави работи кои ќе ни ги исполнуваат секојдневието. Немаме доволно зборови со кои би сакале да се заблагодариме што сте денес со нас и сесредно го поддржувате овој наш проект. Затоа едноставно и во името на сите нас, потомците на нашите родители, керките, внуците и зетовците, од се срце ви се заблагодарувам и ви се благодарам. Ви благодарам. Стојам денес овде пред вас, а во мене нагрнале мноштво на емоции кои во грлото ме гушат, а срцето ми го преплавуваат со чувство на среќа, тага, сета, но најмногу од се гордост. Горда сум, многу сум горда. И не само јас, туку целото моje семејство, затоа што се што ќе кажам за нашиот татко и овој проект е во името на целото семејство. Горди сме и многу возбудени, затоа што денес пред вас треба да говориме за него, за неговите дела, но и за овој прекрасен проект, иницијатива на нашето семејство, кој го правиме во спомен на него. Неодамна со моето семејство одлучивме и еве денес тоа го реализираме, на градот да му донираме садници од дрвото гинко билбоа. Пардон, билоба. Популарно е билбоа. Поводот е 90-тиот роден ден на нашиот татко и дедо. Целта е да го сочуваме споменот на него, но и да го продолжиме неговото дело и мисија за зачувување и љубовта кон шумите. Зошто баш гинко билоба? Затоа што првото дрво во Делчево го донесе токму он, а кој денес го разубавува дворот на нашето драго и денес присутно семејство Ѓорѓевски. Гинко, затоа што е одличен прочистувач на воздухот и од тие причини е дел од градското зеленило на многу градови, а особено на светските метрополи. Гинко и заради символот на долговечноста, а споменот, драги мои, е долговечен. Ете затоа. Сите кои го познававте нашиот татко знаете дека беше голем заљубеник во природата, особено во шумите. Својот работен век му го посвети на неговото шумско, како што он го нарекуваше, и на планината Колак за која живееше. Неговиот придонес за развојот на планината е огромен, но веројатно малкумина од вас тоа го знаат. Секоја патека, чешма, во тоа време се разбира, се направени под негово раководство и организација. Учествувал или бил дел од изградбата на скоро сите објекти и спортски терени на планината, кои за жал денес пак се во лоша состојба. Пошумувањето беше негова мисија, но и пасија. Колку само работни акции организираше за пошумување знаат сите кои биле дел од тоа. Заедно со неговиот тим со кој раководеше и соработуваше, засадија огромен број на дрва на Голак, Саса и околината. На Голак, например, направи преубав насад на ариши. Не знам кој од вас го знае тој насад. Преубави дрва кои ден денес ја красат планината. Првата молика од Пелистер ја донесе и ја засади токму он. Како долгогодишен директор на шумското, зад себе остави многу реализирани проекти за развој на предпријатието и планината, кои со право ги нарекуваше дом. Ние, неговото семејство, неговите работници со кои раководеше долги години, многу добро ја знаевме секоја негова борба за развој на планината, за заштитата на шумите и природата, за сите негови успеси, но и неуспеси. Не секогаш успееваше да го реализира замисленото. Се пензионира и работата ја продолжи преку неговото стручно творештво. Пензионерските денови ги искористи за да им го пренесе искуството и знаењето стекнати низ годините на поколенијата и наследните генерации шумарски инженери. Целото свое работење го овековечи преку неговите книги, публикации и стручни анализи кои ги напиша и им ги остави на неговите наследници и на општината како искуство, знаење, совет, визија, порака, но и аманет.
непроценливо богатство за сите кои умеат да ценат. Токму затоа, ние неговите деца решивме на градот и на нашите сограѓани да им донираме дрва кои ќе бидат дел од градското зеленило, ќе го гразат градот и ќе го носат со себе споменот на нашиот татко, но најмногу од се ќе ја пренесуваат на сите идни генерации пораката за љубовта и за чувувањето на шумата и природата. Оваа наша идеја и иницијатива беше несебично прифатена од градоначалникот Горан Трајковски и директорот на комуналното предпријатие Стојче Стојчевски, кои денес не се присутни овде од оправдани причини. Ја користам приликата да во моје име и во името на моето семејство сесрдно им се заблагодарам. Дрвата ги поклонуваме со огромна љубов и почит кон нашето Делчево и нашите делчевчани. Дрвата ќе пораснат и овој Гинко парк во иднина ќе биде место за релаксација и спокој на граѓаните. Големите работи се во малите нешта. Нека овој мал наш проект биде поттик за слични иницијативи и проекти на граѓаните, институциите, здруженијата, општината. Да се дадат уште идеи и иницијативи од општествен интерес, за да ги сочуваме старите и да создадеме нови спомени. На градот и граѓаните многу одамна нашиот татко во своето прво дело напиша една творба која ја нарече Молитва на шумата, а преку која во само неколку стихови ја принесува убавината на планините и шумите и пистите води планински. Говори за љубовта и грижата за шумите. Користејќи стилски изразни средства, зборува за плачот на шумите заради несебичното нивно сечење и уништување. Молитва на шумата, затоа што шумата го моли човекот да не ја сече и да ја сочува, затоа што шумата е иднината и убавината на оваа земја. Затоа што траќа не само кој амане, па ќе рече: заштитиме човеку, наша е оваа земја, наши се овие планини, наши се овие шуми. Завршен цитат. Неговата љубов кон шумите, која ја негуваше целиот свој живот, грижата за нив и неизмерната тага заради нивното уништување, преку само неколку стихови ги преточи во аманет. Затоа ние, неговите наследници, сакајќи да го возобновиме, воскреснеме и продолжиме овој аманет, споменот на него, но најмногу од се да дадеме придонес кон се она за што нашиот татко се залагаше целиот свој работен век, преку својата работа на и потоа, со голема љубов и неизмерна гордост, денес, заедно со општина Делчево и комуналното предпријатие, да започнуваме создавањето на Гинко паркот во нашиот град, кој ќе ја носи и пренесува оваа молитва и порака на сите кои ги го посетат и ќе можат да ја пренесат понатаму. Нека овие дрва на долговечноста бидат потсетник и порака за сите идни генерации, за тоа како се сака и се чува природата. Нека ја пренесуваат молитвата на шумите, за да знаеме како да ги почитуваме и сочуваме. Од срце ви благодариме за вашето присуство денес овде покрај нас и со нас, што несебично ни ја давате поддршката за овој наш проект. Останува ние да ги засадиме дрвцата во оваа фаза 50, во некоја следна, се надеваме на есен, ќе посадиме уште 40, тоа се зависи нели од плановите на комуналното предпријатие и општината, а останува општината и комуналното предпријатие овој настат за сега во иднина да го претворат во преубав парк во кој сите ние ќе се дружиме, ќе се релаксираме и ќе правиме спомени. Да сте ми живи и здрави. Ви благодарам што дојдовте во моје име, во името на целото моје семејство, на моите деца кои за жал не се денес овде со нас, но се целосна подкрепа на овој проект. Секој од вас кој што има желба да помогне, да ги засадиме дрвата, да направи, да остави свој печат и да знае дека токму ова дрвце во овој насад и во овој иден парк е неговото дрво, ќе биде добре дојден, затоа што помошта во случајов е навистина потребна. Уште еднаш голема благодарност во името на сите нас, да сте живи и здрави. Сакам и јас да ви се заблагодарам за вашето присуство, за одзивот, за очите што ни ја давате и што ве сакаме сите од срце. Заборавив да се заблагодарам јавно и на Томе Гинко, така познат на Facebook, сите така ќе го најдете, човекот кој што со својата посветеност и љубов кон ова растение го одгледува, произведува и од него може
сите да купуваме и да насадуваме низ цела Македонија. Томе, он е впрочем, кога ја препозна љубовта со која што ние го почнавме овој проект, одлучи и он да даде свој придонес и он е дел од оваа хумана денешна наша акција. Ти благодарам Томе јавно пред моите сограѓани. Право ми е мило што сум и јас од истокот, од Кочанско, село Теранци. И мене ми да солзи сега. Сите на разборка. Ова е големо дело. Ти благодариме. Ние само 1/10 да го направиме она што таткото Асен го направил, ќе биде и премногу. Се надевам дека овој парк нема да биде единствен. Прво ќе го прошириме, ќе ги направиме да бидат 90 дрвца колку што години прави Чичко Асен сега. Затоа потоа ќе се договориме. Неговите со дела се големи. преводачалката. Со непознат човек заправува муабет во Скопје, инаку живеам во Скопје. И тој ве знае вас. Тие ве знаат. И се надевам дека ќе направиме уште многу паркови. Голем поздрав до градоначалникот што се придружува во оваа идеја. А верувам дека ќе има други паркови. Еве, например, во понеделник доаѓат да правиме исто 12 дрвца да засадиме во Ваташа за 12 младинци. Така да мислам ќе има уште многу паркови, затоа што делата кои што се прават со љубов, тие се долговечни, како што е долговечно Гинко дрвото. Верувам дека сега Чичко Асен не гледа. Сигурно. И ова за него. Благодариме Томе, да си Благодарам. жив и здрав. Благодарност уште еднаш на сите. А сега да се фатиме за работа. Така е. Слушнавме, ве кажавте многу работи, околу 90 садници, така кажавме? Така сакаме, така планираме. Во оваа фаза се само 50, пошто првично така договоривме со општината и со комуналното предпријатие. Се надеваме дека на есен ќе успееме да ја реализираме идејата до 90, колку што е нели символиката на возраста на татко ми колку што би полнел годинава. Доста луѓе гледаме кои сакаат да помогнат, да се вклучат. Тоа се се наши роднини, пријатели, блиски луѓе. Благодарности до Делчево 365 за присуството и што го покривате денес овој настан. Вчера веќе го споделија овој настан и други портали, и други медиуми. Благодарност вака јавно. Што ќе кажеме за оваа иницијатива на сестрите Давидкови? Многу добра иницијатива и јас би сакала да се применува и од други сограѓани, да се продолжи со вакви и други иницијативи. Ова е одлична иницијатива, реализирана потикната од семејството на Чичко Асен. Еве ние учествуваме овде со голема чест и почит кон него и неговото дело и се радуваме дека утре ќе имаме еден Гинко парк во кој ќе се релаксираме и ќе уживаме во спомен на Чичко Асен. Исклучително ми е драго што сум делала еве од овој настан. Делчево ќе добие еден прекрасен парк, еден мал придонес, но голем за нашата планета Земја. Еден пример како треба сите да се однесуваме и да засадиме сите по едно дрво, бидејќи видовме што се случи со еколошката катастрофа што што му се случи на нашиот град. Затоа еве сестрите Давидкови нека бидат примери на други семејства да споделиме и да дадеме наш придонес. Сите помалку, а многу знаат.